Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий. Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. В связи с этим, в соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, с санкцией Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Ова телевизијско обраќање на рускиот претседател Владимир Путин на денешен ден лани го промени светот. Руската армија со поддршка од воздух и море ја почна инвазијата врз Украина од неколку домашни правци, но и од Белорусија, и покрај укажувањето на Советот за безбедност на Обединетите нации да не го чини тоа. Илјадници руски копнени сили продираа на украинска територија на 24 февруари, на што украинскиот председател Володимир Зеленски одговори со објава на вонредна состојба, прекинување на дипломатските односи со Москва и најава за општа мобилизација. Да, се на работи одна, куда мне бежать? Куди ховатися? Куди, скажите, будь ласка? Почетокот на војните действија упатуваше дека русите ќе направат блицкриг, меѓутоа руската армија во моментот не го држи под контрола обемот на територија што го имаше заземено во раните фази на војната. Украина спроведе контраофанзива во септември и успеа да врати дел од североисточната област околу Харков и да ги принуди русите на повлекување од Херсон. Одговорот на Кремљ беше ракетирања и воздушни напади со дронови врз енергетската инфраструктура. Година дена подоцна крајот на војната не е ниту на повидок и покрај острите санкции на владите ширум светот кон Русија и големата помош и поддршка во пари, оружје и муниција што ја испорачуваат за Киев. Загубени си илјадници човечки животи, над 7 милиони луѓе се бегалци, предизвикана економска криза, но сигнали за завршување на конфликтот засега нема.